Вкупно 270 деца се запишани во прво одделение во кочанските училишта во Кочани за престојната учебна година. Очекуваната бројка била околу 300, но со оглед на иселувањето на цели брачни парови, запишаната бројка изнесува 270. Слична бројка на деца во прво одделение имавме и во изминатите неколку години наназад, но помалку или повеќе до 5 до 10 деца. Од запишаните 270, пет се запишани условно поради нецелосен и некомплетиран календар на имунизација, односно поради одбивање на нивните родители да ги вакцинираат децата. Доколку се комплетираат вакцините до 1 септември, истите тие ќе бидат запишани, а во спротивно ќе се постапува казнево за родителите и децата нема да бидат запишани во училиште. Во Виница такви деца се три. Инаку од владата и понатаму се децидни дека нема упис во прво одделение доколку детето не ги примало сите вакцини што треба да се примаат до таа возраст. Оттаму потврдуваат дека сите деца од градинка и во училиште треба да имаат картон со примени вакцини. Образованието е задолжително, сите деца треба да одат на училиште, но и мора да бидат вакцинирани. Инаку во Кочани проблем со невакцинирани деца скоро и да нема, бидејќи опфатеноста со имунизација на децата е висока, истакнува доктор Горан Николов, епидемиолог од Центарот за јавно здравје, и додава дека и состојбата со морбили во Кочани и општините што ги покрива Центарот е стабилна и под контрола.